Водата ја искористија, ама не ја платија. Земјоделците на водостопанство му должат близу 1 милион евра, пари кои Оризарите се должни да ги исплатат за испораката на вода. Оваа наводнителна сезона од каналската мрежа на водостопанство се наводнуваа оризни ниви во Виница, Кочани, Штип и Свети Николе, но голем дел од земјоделците пари за услугата сѐ уште не дале. Од водостопанство апелираат на ажурност во плаќањето на сметките, зашто тие својата работа околу пуштањето вода и чистењето веќе ја завршиле. Левиот канал, кој што веќе беше пуштен годинава, течеше вода, меѓутоа од следнава сезона веќе еве го исчистивме и планираме тој дел од Зрновци, Мородвис, Видовиште, Теранци, целосно поле да биде, да може да биде ставено во функција. Каналската мрежа долга десетина километри не беше чистена и реконструирана подолго време, но сега конечно заеднички земјоделците и претпријатието се потрудија работите да тргнат на подобро. Едните со плаќање на водниот надомест, другите со правилна распределба на народните пари. Годинава видоа и самите водокорисници дека со многу нивна поддршка од нивна страна, како и со наша работа, успеавме да ги помрднеме малку работиве од мртва точка и за среќа наша и нивна, многу работите, значи, почнаа да излегуваат на виделина, во смисол да многу заборавени работи од минатово веќе годинава почнаа да профункционираат. Инаку деновиве, Водостопанство Брегалница го донесе планот за наводнување за наредната година. Според него, до година ќе се наводнуваа вкупно 10.000 хектари, што е 500 хектари повеќе од оваа година.